Дивоградбите треба да се срушат заради тоа што се дивоградби и не може да се легализираат по закон. Треба да се срушат. Екстра причина е УНЕСКО. Јас со градоначалникот на Охрид разговарав, бевме заедно на Охридско лето и таа вечер заедно пиевме по едно кафе. Разговарав дека очекувам да се постапи согласно закон. Не очекувам ни повеќе, ни помалку, ни мускули, ни сила, ни по закон, за секој. А ако не се постапи, најавувам одзимање на надлежностите, како што сум најавил на господинот Мерко за одредени постапки. Ако не постапат да го спроведат законот, јасно е пропишано во која постапка, уште еднаш се укажува писмено. Не се постапи, како се одзимат надлежностите и тогаш државата постапува. Законот мора да важи еднакво за сите. Така да апелирам до сите граѓани, па и до почитуваниот господин советник Нефи, да си ги отстрани дивоградбите кои што не може да се легализираат, односно немаат никакво право за легализација. Затоа што државата ќе ги тргне. Ќе ги тргнеме заради тоа што е загрозено Охрид со УНЕСКО, заради тоа што граѓаните реагираат, заради тоа што не е правда овде и така натаму.